Почитувани добар ден, ги следите вестите на канал 8. Прес настан на кој беа презентирани резултатите од истражувањето во врска со проектот Истражување и социоекономската положба и права на новинарите во Источна Македонија, спроведен од страна на Младински клуб Штип во соработка со новинари истражувачи. Целта е утврдување на реалната состојба на новинарите, условите за работа и финансиската положба. Резултатите од истражувањето се поразителни во однос на состојбата на медиумите и новинарите во Источна Македонија. Проект на активност за истражувачко новинерство, кое што се однесува на социоекономската положба на новинарите во Источна Македонија, реализираше Младински клуб Штип во соработка со новинари и истражувачи. Со цел да се утврди реалната состојба на новинарите и да се прикаже нели и со медиумите и со новинарите во Источна Македонија, исто така да се прикаже перцепцијата на новинарите за граѓанскиот сектор и обратно и да се истражат можности за евентуална соработка и да се утврди интересот на младите луѓе за работа во медиумите, еден помал сегмент. Овој проект е финансиран како субгрант од Сдруженијето за права на новинарите преку Европски фондови. Истражувањето дало поразителни резултати. Дописничката мрежа во Источна Македонија за државните агенции е повеќе од скромна. Потребно е зголемување на дописниците. Најголем дел од новинарите работат без техничари, односно се и новинари и техничари. Истражувањето кое што се спроведа даде поразителни резултати за состојбата на медиумите и новинарите во Источна Македонија. Најголем дел од новинарите кои што се дописници работат без техничари, практично се и новинари и техничари без соодветна техничка опрема што исто така загрижувачки. Морам да кажам дека она што сакавме да се задржиме на МИА и на Македонската радиотелевизија е од аспект на тоа дека тие работат со парите на граѓаните, имаат обврска да информираат. Меѓутоа, ако земете предвид дека во источниот регион вкупно, ако се има 100% наплата на радиодифузна такса, околу 460.000 евра месечно даваат граѓаните на на Македонија. МРТВ враќа со три плати, не знам, околу 100.000 денари. Што значи, навистина е загрижувачка состојба и покажува дека ова истражување би сакале да дојде до рацете и да ги искористи од оние кои што треба да ги подобруваат состојбите, со тоа што Македонската радиотелевизија ќе му даде подобар третман на истокот. Сето тоа ќе значи веројатно и подобра конкуренција за новинарите кои што работат на истокот. Истражувањето покажува дека и новинарите треба да преземат чекори за подобрување на состојбата. Не треба да се молчи кога станува збор за собствените права. Не треба да се молчи кога се оди на одмор 10 дена и новинарот го заменува неговиот колега. Практично се одработува одморот и секако потребни се помалку поделби меѓу самите новинари, додава Михаилов. За потребите на проектот издадена е брошура со резултати фокусирани на новинарите и нивниот финансиски аспект за почитувањето на работните односи во медиумите во Источна Македонија. Целата брошура е достапна за сите кои што сметаат дека можат да помогнат во оваа област и податоците се достапни, така што новинарите сметаат дека ќе дојдат во рацете на оние кои што ќе можат најдобро да ги искористат за подобрување на состојбата на новинарите. Новинарите немаат одмор како што предвидува законот. Тие се без слободни денови, работат на празници. Само 10% од нив земаат просечна плата. На поголем број им доцни или не ја добиваат редовно. Ова се само дел од резултатите добиени од истражувањето како дел од проектот Истражување и социоекономската положба и права на новинарите во Источна Македонија, спроведен од страна на Младински клуб Штип во соработка со новинари истражувачи. Истражувањето како дел од проектот Истражување и социоекономска положба и права на новинарите во Источна Македонија е обемно и опфаќа 4 аспекти на новинарите, новинарско делување и медиумите. Првиот аспект е почитување на законот за работни односи, вториот финансиската состојба на новинарите во Источна Македонија, третиот состојбата на МИА и МРТ како стожери на новинарството и медиумите во Македонија, и четвртиот аспект е граѓанскиот сектор и медиумите, односно меѓусебната соработка и влијание. Истражувањето кое што се спроведуваше, речиси половина година, даде можам да кажам поразителни резултати за состојбата на медиумите и новинарите во Источна Македонија. Од првиот аспект од во однос на законот за работни односи, забележавме дека новинарите немаат
одмор, како што предвидува Законот за работни односи. Новинарите се без соодветни слободни денови, како што е предвидено работот на празници. Вториот аспект на истражувањето е финансискиот. Овде исто така може би голем дел од колегите знаат, меѓутоа јавноста веројатно не знае. Само 10% од новинарите земат просечна плата во Македонија. Најголем дел од новинарите, преку 50%, земаат плата која што се движи во ранг од 11 до 16 илјади денари. Околу 15% од новинарите земаат плата која што се движи од 8 до 10 илјади денари. Поразителен е фактот дека преку половина од новинарите кои што ние сме ги истражиле, им доцни платата, односно не ја добиваат редовно. Само 47% од нив рекле дека добиваат редовно месечни примања, што исто така сметаме дека е еден поразителен резултат. Во однос на истражувањето на МИА и МРТ, исто така се добиени застрашувачки резултати, додава Стојанов. Македонската радиотелевизија, заедно со радиосервисот во Источна Македонија, има само тројца дописници. Практично, телевизијата нема ниту еден дописник. Немаат техничари, работат во исклучително лоши услови, немаат ниту еден дописен центар. Во истражувањето за МИА како државна агенција исто така се добиени лоши резултати, со мал број дописници од Источна Македонија, за разлика од оние во Скопје. Новинарите земаат 200 денари од прилог за МИА и МРТ, а во издадената брошура пишува што се еден новинар треба да направи за да заработи 200 денари. За подобрување на состојбата важна е соработката и на медиумите и граѓанскиот сектор. Ги истражувавме и новинарите, и граѓанскиот сектор и ги прашавме колку имаат влијание едни врз други врз уредувачката политика. И новинарите во огромен број, во 80%, се согласни дека невладините организации немаат влијание врз нивната уредувачка политика и граѓанските организации исто така во огромен процент се согласни дека тие не влијаат врз уредувачката политика на медиумите, нешто што е спротивно, да речам, на општото јавно мислење. Во однос на новинарите и нивното слободно време, истражувањето покажало дека новинарите немаат слободни денови и нивното работно време е 24 часа. Најголем дел од анкетираните новинари одговориле дека имаат 15 дена платен годишен одмор, додека само 3,4% од новинарите одговориле дека имаат по 25 дена одмор. Младите умови се помасовно ја напуштаат државата. Голем проблем е фактот што во Македонија има појава на така наречена емиграција на интелигентни, високоедуцирани индивидуи во други земји, барајки подобри услови за живот. Последиците на една држава од оваа појава е тоа што губи значајни професионалци, покажува истражувањето на група студенти од Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство. Младите се помасовно ја напуштаат државата и својата иднина ја гледаат некаде во друго место. Уште поголем проблем е фактот што во Македонија има појава на така наречена емиграција на интелигентни, високоедуцирани индивидуи во други земји, бараат подобри услови за живот. Последиците на една држава од ваквата појава е тоа што губи значајни професионалци. Зошто младите заминуваат од својата држава? Група студенти од Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство Финки направија истражување во кое анализираат колку од младите би отишле во странство и кои се причините за тоа. На анкетата од 320 испитаници на факултетот, 251 студент рекол дека кога би имал можност, би отишол да учи во странство, а 51 од нив рекле дека ќе останат во Македонија. Според истражувањето, главна причина поради која студентите си одат од државата се студентските услови и невработеноста. Првиот проблем е тоа што условите за студент во Македонија се мизерни. Право ако се тргне од студентските домови, па до бирократијата на универзитетите и слабото ниво на знаење кое се добива во нив. Студентите не се обучуваат како по завршувањето да се продадат на пазарот, а да не се зборува за пазарот, во кој има два начини да се вработи, партиска книжка или странство, стои во истражувањето. Во истражувањето како останати фактори кои влијат во одлуката на младите да одат во странство се потенцирани, животниот стандард и вмешаноста на политиката во разни сфери од обштествениот живот. На крајот од истражувањето се потенцира дека појавата на масовното иселување на млади мозоци од Македонија само што почнала. Во иднина се очекува бројот на млади кои ќе напуштат државата се повеќе да расте.
Стребните вируси ги нападна луѓето. Зголемен број на лица кои побарале лекарска помош бележи итната медицинска помош во Кочанскиот здравствен дом. Лекарите со препораки за заштита од топлото време. Стребни вируси, зголемен број на лица со проливи, повраќање, висока температура бележи деновиве итната медицинска помош во Кочанскиот здравствен дом. Кога живота на термометерот се искачува до 40 степен, најчесто луѓето бараат помош заради колапси на жешкото време, висок крвен притисок и мозочен удар. Но деновиве зголемена и бројката на лица кои се пожалиле на цревни заболувања и проблеми со стомакот, повраќање, проливи, висока температура. Лекарите од Итна велат дека не само децата, туку зголемен е бројот на возрастни лица кои се пожалиле на ентероколити и затоа препорачуваат да се внимава на храната, да не се оставаат отворени јадења за следниот ден, да не се подгрева јадењето и да не се чува долго во фрижидер, да се внимава на сталоледите, кремовите, паштетите и слична храна осетлива на висока температура и да се пијат повеќе течности, велат лекарите. Во однос на невролошки аспект, лекарите соопшти препораки за заштита од топлото време, да не се излегува на сонце од 11 до 18 часот, како превенција од топлотен удар кој пак настанува нагло, без најава, па ја крвниот притисок и колабирање. При таква појава потребно е веднаш да се реагира и да се разлади телото, да се следи телесната температура и зависно од потребата да се реагира со разладување. Важно е да се надоместат течностите и минералите кои се изгубени. Топлотниот удар треба да се свати сериозно и лицето веднаш да се јави на лекар, а истиот, како и сончаницата, може да се спречи со постепено приспособување на климатските услови. На главата да се носи капа, а на телото лесна и светла облека, велат лекарите. Кочани подготвено за 22-те пензионерски спортски напревари. Председателот на Сојузот на Здруженијата на пензионерите на Македонија, Драги Аргировски, во посета на Кочани, со цел да се утврдат условите за организирање на напреварите. Кочани и Здруженијето на пензионери на 2 септември ќе бидат домакини на 22-те пензионерски спортски напревари, кои за прв пат ќе се одржат во овој град. Представници од Сојузот на пензионерите на Кочани, предводени од председателот Драги Аргировски, кој е и председател на координацискиот одбор на игрите, денес ке престојуваа во Кочани во обиколка на терените и запознавање со условите каде што ќе се одржи оваа најмасовна пензионерска спортска манифестација. Аргировски рече дека се задоволни од условите во кои ќе се одржат надпреварите во пензионерските спортски надпревари. Градскиот стадион и останатите придружни терени во неговата околина се идеално место за одржување на предвидените спортски надпревари според програмата на Сојузот на Здруженијата на пензионерите на Македонија и Комисијата за спорт. На годинешните спортски надпревари се очекува да присуствуваат 1200 учесници, од кои 500 директни надпреварувачи, кои ќе настапат во 11 спортски дисциплини во машка и женска конкуренција. На игрите во Кочани ќе настапат најдобрите екипи и поединци, представници од 40 здруженија на пензионери, кои се победници од 8 регионални спортски надпревари, кои се одржаа во мај и јуни во 8 региони во Македонија. Здруженијето на пензионерите од Кочани за прв пат ја има честа да биде домаќин на републичките спортски надпревари. Ке направат организацијата да биде успешна, а учесниците на седмата задоволни да си заминат од Кочани, рече Ѓорги Серафимов, председател на Здруженијето на пензионери Кочани. Наградите и признанијата ќе бидат доделени на прогласувањето на најуспешните во ресторанот Амор, каде што ќе биде и заедничкото дружење на пензионерите, спортисти и нивни гости од цела Македонија. Следува информацијата од спортот. Течат четвртфиналните напревари од турнирот во мал фудбал како дел од спортската манифестација Спортско лето, спорт за сите, што по шести пат се организира во Општина Зрновци. На турнирот учествуваа 14 спортски екипи од Општините Кочани, Зрновци, Виница, Чешиново, Облешево, Пробиштип, Штип и Дојран. Општина Зрновци во рамките на програмата за спорт и ова лето по шести пат ја реализира спортската манифестација Спортско лето, спорт за сите, наменета за жителите од општината и жителите на соседните општини од регионот.
Манифестацијата започна на 15. јули со спортскиот надпревар што се одржа на ново изграденото повеќе наменско игралиште на влезот во населбата. Секоја вечер се одржуваат по два надпревари во мал фудбал, а финалниот надпревар е закажан за 2 август и Линден, празникот на општината, истакнува Блаже Станков, градоначалник на Зрновци. Веќе течат четвртфиналните надпревари од турнирот во мал фудбал, кој е во завршна фаза. Надпреварите добиваат на квалитет, а од следната година турнирот се планира да добие балкански карактер со учество на екипи од балканските земји, рече Кирил Георгиев, одговорен во Организацијскиот одбор за манифестацијата. Термините за одржување на надпреварите се секоја вечер од 19:30 и 20:30 часот. На турнирот учествуваат 14 спортски екипи од општините Кочани, Зрновци, Виница, Шешиново, Облешево, Пробиште, Штип и Дојран. Во рамките на проектот Спортско лето, спорт за сите, ќе се реализира и турнир во шах, како и велосипедска трка. На најуспешните општината ќе им додели пехари и пригодни парични награди. Манифестацијата целосно е финансирана од буџетот на општина Зрновци. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.